нормално дека во секој игра си бара различен скил на играње. Меѓутоа во гейминг индустријата како топ игри се извојуваат FPS игрите и игрите кои што бараат стратегија како LoL, Dota и FPS играта Counter. Меѓутоа пак ќе напоменам, овие игри се тимски игри, не се базираат на индивидуален скил, него се базираат на како тимот функционира како целина. Пред се тоа треба да биде нели координиран од еден играч каде што ќе ја води целата игра. Секоја игра бара различни способности, зависно од која е целта во самата игра. Например, доколку има една конкретна цел, како зграпчи го знаменцето, целиот фокус ќе биде на како да се земе знаменцето, како да се дизориентира другиот тим од истата цел. Например, според мене во Дота многу битни карактеристики кои што се гледаат кај играчите, во Дота играчите за разлика од другите играчи, е можноста истовремено да се пратат повеќе променливи во играта, повеќе варианти на ситуации и врз база на сите тие варианти да се приспособи играчот за да може активно да прогресира и независно сите несовршености кои што играта ќе му ги понуди. Така, значи има нели различни жанрови игри, најиграни моментално се FPS шутерите и моба игрите. Мој главен жанр на игри што го играм е се шутерите, но имам пробано и моба и можам да приметам нека пример во шутерите како и во моба и во шутерите е битно одредено ниво на координација тимска, но главен фокус на во шутерите се дава тоа што нели на крај на целта е да го погодиш противникот и бара огромна прецизност и фокус цело време во рундата, додека пак во моба шутерите има во моба игрите има различни периоди од играта кои што се фокусираат на различни аспекти. И на пример може цела игра да е да нема многу акција, но на крај една тимска тепачка да одлучи кој ќе победи во играта. И од тој аспект се разликуваат овие два жанрови на игри. Поголемиот дел од мојата гейминг кариера го посветив на играта Dota 2 од мова жанрата. И доколку треба да направам споредба со другите игри по професионално ниво, мислам дека нема толку разлика, иако другите жанри се фокусираат на друг аспект од играта, на пример Counter треба да имаш голем фокус во real time и рефлексите треба да ти се многу добри. Во LoL таймингот мора да биде во време. Во спротивна во Dota треба да се испланира цела игра пред да се почне да се направат пикови, да се банираат пикови, да знаеш што игра спротивникот. Спрема хероите да направиш кантер пикови, за да можеш да победиш играта.